Преубав вокал ни доаѓа директно од Вевчани. Викторија Чочороска со нас. Добро утро. Добро Ти утро. благодарам што ни испочитува дури од Вевчани. Ви благодарам за поканата. Ни дојде кај нас сутринава. Прекрасна е песната, стара, македонска изворна песна. Зборувавме зад камерите дека е оној етно-модерен стил. Како влегуваш ти во целата оваа приказна? Ова е всушност прва твоја песна. Така, да. Но авторска. Јас уште од мала така сум член на културно-уметничкото друштво Дримкол од Вевчани и прилично сум запозната со таа изворна традиционална музика. И Јаворе ја дознав пред неколку години. Премногу ми се бенди са песната и така подоцна кога го запознав Николче, се најде некој правилен момент да ја обработиме. На негов предлог претпоставувам, ти тој е фасциниран од твојот глас, неговата работа со преработка на македонски изворни песни. Го видовме и со Каролина Гочева, со Next Time, ќе зборуваме и подоцна, и еве со тебе тој вели во изјава дека ти си надежта на враќање и зачувување на македонската народна песна. Така, па јас и Николче случајно се запознавме. Јас уште бев студент тогаш и преку мој братучет се договориле да ме слушне Николче. И јас отидов и му ја испеав баш Јаворе. И беше многу фасциниран и на неколку наврати ќе му се јавеше на братучет ми каде е девојчето да направиме нешто со песната. Значи многу ми се бендиса и пред некое време се јави и вика дали си спремна да ја снимиме песната, да направиме нов аранжман. Јас бев секако почестена што имам работа па што Николче. И така некако настана спонтано таа соработка. Кој се работеше на оваа преработка? Така, преработка, значи аранжманот е на Никола Мицевски, снимавме кај Дијан Момировски во XL Момировски студиото, Гоце Синтезис ни го свиреше кавалот. Прекрасно е свирано, да. Личности во таа некоја музички жанр. Баш така. Музика. Колку време се занимаваш со музика? Твојата работа со музика е одамна и образование и сега во моментот ти и предаваш на студенти. Така, да, јас се занимавам, па мислам дека имав некаде 6 години кога започнав околу Дримкол, бев играорка. Подоцна се откажав од тоа, некако не ми одеше баш играњето, па се префрлив во пејачката група, почнав да настапувам како соло изведувач, еве сега сум член од групата Каданка, со која што пред една година издадовме музичко CD со традиционални македонски песни. Одамна, потоа се запишав во Средното музичко училиште во Струга, подоцна студент бев тука во Скопје на музичката академија на музичкиот универзитет. Сега работам како професор по соло пење. Си го изработуваш патот на образование и сега работиш ти со студенти. Како е работата сега со студенти? Кој одцепот, кој дел го предаваш? Супер, јас сум професор по соло пење, работам со средношколци во музичкото училиште во Струга. И супер, како работам исто во приватно училиште Таргет, со мали дечиња, со малце повозрасни. Супер, многу убава работа. Да, јас сум млада. Млада, претпоставувам дека и те гледаат со мала попустливост, очекуваат некој малку да подпопушташ или... Супер се. Бидејќи таму, еве во Средното музичко одат ученици што баш го сакаат тоа и се со некоја причина таму. И се многу дисциплинирани, супер соработуваме. Ти многу мала си почела и професионално, нели, да се надоградуваш и да влезеш во целиот овој свет и сега веќе како професор што би советувала кога е најубаво, кога може да се видат и афинитети на глас, да речеме, и кога е најубаво да се почне со часови по пеење? Така, па сметам дека кога веќе ќе откриеме кај детето дека има некој талент, добро е да се бара совет од некое искусно лице како професор,
што треба понатака со детето, пошто е многу битно од мала возраст да се почне. А кога може да се осети тој талентот и дечињама, нели сакаат да Така сите сакаат. Мутира гласчето. Па тоа е индивидуално. Некои деца многу рано, значи се спремни да започнат со часови без проблем. Нема значи некоја граница на години што кога треба да се започне. Се е тоа индивидуално и од самото дете и од самиот талент. Но нема граница. Нема граница, нема. Значи јас најмалиот ученик некаде ми е околу 6-7 години. Но пак е, нели, тоа. Детенце, да, има пример, има различен пристап кон сите, помали, поголеми. Да. Да се навратиме повторно на твојата работа. Се јавуваш како придружен вокал во една песна која што буквално ги стара македонска песна, која што буквално ги фасцинира, можам да кажам, сите аудиториумот, народот. Никој не предпоставуваше и не знаеше дека ти си тој придружен вокал. Може ли да ја погледнеме песната па да зборуваме за таа соработка и соработките кои што ги имала? Почитувани, во продолжение да ја погледнеме песната Нешто ќе те питам бабо на Next Time. Ке те питам, бабо, право да ми кажеш. Нешто ке те питам, бабо, право да ми кажеш. Право да ми кажеш, бабо, без да ме излажеш. Право да ми кажеш, бабо, без да ме излажеш.
Nešto ke te pitam, babo. И тој прекрасен женски придружен вокал е Викторија Чочоровска. Многумина се прашуваат, знаеш? Да, Да. Кој го пее ова? Ти го пееш тоа. Соработка освен со Next Time, со некој друг си остваруваш? Па да, редовно настапувам, имам и свој бенд, но исто така настапувам и со дуото Даутовски, така по некои прилики, кога ќе има можност ми се јавуваат да настапам. Викторија, ти остануваш во овој жанр на музика да се градиш. Ти гледам дека и како придружен вокал сепак одиш конкретно во Да. ваков етно Да, стил. да. Би сакала повторно да приработуваш македонски стари изворни песни? Да, би сакала соработката да продолжи со Николче. Исто така некои други стари македонски песни, па здравје Боже во иднина и нешто моја авторско. Може би да, и повторно би било тој стил. Па да, нешто така. Би се нешто градела, слично на би ова, се да. градела во твој стил. Јаворе е првото твое авторско дело и се надевам дека буквално ќе ти отвори порти. Ние го видовме и спотот на вистина многу убаво изработен. Претпоставам дека во Вевчани, во Охрид, каде е снимано? Во Охрид, да. Во Охрид. Во Охрид Кај соседите? Да, така во близина. Спотот го изработи Дарио Јанковиќ и General Film Studio. Има интересна приказна во спотот. Да, баш така малце ја обработивме приказната преку символи, што значи текстот, малце навлеговме подлабоко. Може да ни откриеш дека ако не го препознае, кој е позадината во суштина на приказна? Па јас како ја чувствував приказната, текстот цело време некако е дека како да си замислува, ќе си пијам рујно вино, ќе си ручам ручек, ништо не збори дека или правела или прави во моментот. Сето тоа е како една што си посакува. Визија, нешто што го посакува, нешто што можеби го имала, но денес го нема или нешто слично на тоа. Како некој сон едноставно. И ти овој сон твој си го остваруваш и се надам дека и така како ќе продолжиш и понатаму да си се градиш во тие води. Ми кажа дека Јаворе, било твоја замисла, твоја омилена песна, кои песни би сакала да ги преработиш? Имаш наум? Сега размислуваме со Николче и за брзо време можеби ќе почнеме да работиме. Имаме нешто на ум, но се уште не е нешто конкретно. Не би сакала да откриваш, ни доаѓа летово, ти и така си во музиката, ќе настапуваш нешто, како ќе го поминеш обично сите кои што се изведувачи, веќе има букирано летото и презакажано. Така, имам некои настапи. Сега за брзо за наредната недела со мојот бенд ќе бидеме пред група на Петар Грашо и Даниела Мартиновиќ, тоа е во Вевчани на ликовната колонија. Имам исто и други така некои настапи за летово што се предвидени, така да сум прилично зафатена периодот. Се надам дека така ќе бидеш и понатаму. Обично овој стил на музика е многу специфичен и си бара вокални способности кои што не секој може да ги има кај нас и ретко кој толку добро може да ги испее тие песни. Кој ти беше тебе пример? Велиш дека од 6 години веќе си во музикава и во културно-уметничко друштво, ја следиш македонската изворна народна песна. Кој ти беше пример? Во кого се огледуваш? Па, кај нас во културното уметничко друштво има една жена, Бети се вика, и секогаш кога ја слушав има еден прекрасен глас и секогаш така ме мотивираше. Јас бев сконцентрирана повеќе, можам да кажам, на забавната музика, ама кога ја слушав незе некако како да сакав така ете и јас да почнувам да се занимавам со тоа. Сега заедно и работиме, сме во истата група. И исто и на студиите имав две прекрасни професорки, Александра Поповска од Даутовски квартет и Андријана Јаневска. Исто велика Стојкова, да. Јаневска, некој друг од познатите, можеби повозрастните? Го следеше? Па да, доста, сакам да кажам, има многу што ми се допаѓале така. Издвоила исто и Каролина, премногу, значи уште како мала ја следам и ја сакам.
Вања Лазарова и многу други, да, има Да, прекрасни, да. македонската музика изобилува со прекрасни вокали и прекрасна музика. Се надам дека исто како што кажал и Николче за тебе, дека ќе бидеш и ќе останеш да бидеш надежта, дека си млада, па и затоа и тој епитет го кажал надежта за македонската изборна песна, дека ќе добие помодерна преработка. Така. Дај Боже, се надам. Ти благодарам што ни дојде од Вивчани, да ги поздравиш вивчанци. Ви благодарам на поканата. Да, ни биле и кај нас на гости на готвење. Сме се запознале со културата, така да поздрави ги, знам дека имаме таму благодарам. гледачи. Почитувани, а вам, нашите верни гледачи, овие 3,5 часа, сакам да ви се заблагодарам на вниманието. Ви ветувам повторно интересна програма и за наредното саботно издание во Ја сака Македонија и нашите 3,5 часа во живо дружење, но до тогаш 15 часот до 7 од понеделник до петок моите колеги се оние кои што ви го кажуваат првото добро утро, се разбира на Сител телевизија и Ја сака Македонија. Ќе ви испратам со преработка исто така на една македонска народна песна. Убав викенд ви посакувам.